На наше огромно задоволство зборуваме со доцент доктор Маја Мојсова-Миовска, специјалистен анестезиолог на Клиниката за анестезија, реанимација и интензивна нега и професор на Факултетот за медицински науки во Штип. Добар ден за вас, професорки, и добро дојдовте во емисијата Здравствен код. Добар ден и драго ми е што сум во оваа емисија, еве за прв пат. На летната школа зборувавме на тема политрауми и шокови состојби. Па можете ли да ни кажете што значи шокова состојба? Шокова состојба е може би една од најтешките феномени кои што се случуваат во медицината, кое што означува тригер за сите патофизиолошки механизми во однос на нели намалување на притисокот, намалување на перфузијата на ткивата и на органите, со што влегува во еден циркулус вициозус пациентот и може да заврши со летален исход. И се шокот може да биде причинител, значи на шоковата состојба може да бидат многу различни и од различно потекло да бидат. Така да може да биде, да, може да биде политравма, значи да биде неурогенен шок, може да биде кардиоген шок, може да биде анафилактичен шок, нели за кој што зборувавме на оваа школа. Но во суштина на сите им е едно нешто заедничко, нели имаат сличности и нели различности по кои што третманот се одвива, па според тоа и начинот на кој што ги лекуваме овие шокови состојби. Кој од овие шокови состојби може да биде најмногу животозагрозувачки? Скоро сите може да бидат животозагрозувачки и тоа работи понекогаш за секунди, некогаш минути, а може сати. Кога се работи за една политравма, се работи за еден травматски шок, кој што може да биде поврзан со хеморагичен шок и може да биде многу во брз, нели краток временски период да заврши летално, доколку ние како нели здравствени лица не помогнеме. Анафилактичниот шок исто така има една бурна реакција за која што нели изборувавме и за која што сфативме дека колку побрза реакција, толку нели реално без никакви последици може да заврши пациентот. Кардиогениот шок од своја страна е поврзан со срцето. Некогаш може да биде рефрактирена терапија, некогаш можеме многу да направиме и пациентот нели да си оздраве во некаква нели установа кај што може понатаму да се третира. Така да секој шок има своја специфика и во суштина секој шок доколку рано се третира, тоа што го рековме за политраумата, златен час, првиот час во кој што најмногу можеме да направиме пациентот, воедно и ни го наведува исходот од неговото лекување. Што треба најпрво да направиме доколку видиме пациент кој што е во критично шокова состојба? Како можеме да му помогнеме и да му пружиме помош во најкраток временски период? Значи, секако ги следиме правилата на АБЦ-дата, знаете. А за airway, односно дишен пат, Б за breathing и вентилација и С за циркулација. Тие се основни за секој шок. Понатаму во АБЦ-дата, по различни делови од шокот, нели различно се толкуваат. Кај кардиогенот Д е за дракс, кај политраумата Д е за disability, така да во суштина АБЦ мораме да ја испочитуваме. Значи, да обезбедиме дишен пат, или доколку е буден пациентот, веднаш да видиме какво е дишењето, или доколку диша нормално, тогаш да работиме со циркулација. Значи да провериме пулс, да видиме периферијата, дали е ладна или топла. Многу може да ни каже, самата инспекција на пациентот може многу да ни каже во каква состојба. Кои компликации можат да настанат доколку не реагираме навремено? За жал, последиците од ненавремено реагирање на шокот може да бидат во најголем број летални или со многу пролонгирано лекување, а пролонгираното лекување во едно интензивно лекување пак ќе доведе до компликации од самото нели лекување и во суштина не можеме да предвидиме колку сме успеале ние да направиме за тој пациент на крајниот исход, нормално со нели со инвалидитети кои што се после на терет на општеството. Каква е терапијата и рехабилитацијата на пациент кој што бил во шокова состојба? Да, многу е битно, доколку се работела за шокова состојба која што е поврзана со некаква травма, нели, лекувањето трае подолго и рехабилитацијата трае отприлика колку и лекувањето. Прво, не само што се работи за физичка рехабилитација, нели, за оспособување на живот, за обавување на своите работни, па и дневни, нели, потреби, туку и за работни потреби и втора работа што психичкиот момент некако сите го занемаруваме. Изгледа ќе треба да поработиме на тоа прашање што се преживуваат овие пациенти и како се чувствуваат после тоа. Значи покрај терапија што е потребна на физичко ниво, потребна и терапија на да. Психичко ниво. Видете, сега ние пошто сменили таа прва линија во која што реално
животот ги спасуваме пациентите. Кога ги излезат од интензивното лекување, нели тие одат во некакви наодели, некаде каде што продолжува лекувањето, кои што се вршат можеби други операции. И после тоа веќе го губиме трагот како нели како клиничари и реално немаме некоја статистика како тие пациенти го преживуваат себе ова и какви се нивните искуства на себе ова. Оно што можам да ви кажам дека ретко кој пациент кој што поминал подолго време во интензивно лекување од било која причина, таа била шокова некаква шокова состојба, не сакаат многу да се вратат кај нас да не видат. Ако сме направиле добро, некако не сакаат да се пресеќаат на тие тешки моменти. На летната школа зборувавме исто така и за политравма. Хајде да објасниме што значи политравма. Политравма е значи израз кој што е прифатен во светот како повреда на повеќе системи во организмот. Значи дали се работи, зборуваме за системи, органски системи. Обично се работи за долги коски, поврзани со повреда на шуплините, значи дали се тоа стомачните шуплини, ретроперитоналниот простор, карлицата. Значи кога имаме повреда на повеќе, ако е главата или мозокот, тогаш е уште еден систем, колку системи се поповредени, тогаш имаме и потешка клиничка состојба. Од што најчесто можат да настанат овие политравми, кои можат да бидат најголеми најчесто, причините? Најчесто, ако видите, летно време, нели, многу се раздвижени луѓето, возат на секаде, нели, нормално е да сме пораздвижени, најчести се собраќајките, поготово во овој период, но политравма имаме и од многу друг вид, пат од висина, работници на скелет, ја се многу чести повреди, многу често и летално завршуваат. Исто сезонски зависи од берење на плодовите, зависи дали е период на цреши, на вишни, орев, сега кога ќе дојде, страшни повреди, гледаме бидејќи оревите се клизави, така завршуваат пациентите со многу повреди и внатрешни, и на шуплините, како и на долгите коски. Кога зборуваме исто така за симптомите, со кои симптоми се карактеризираат овие пациенти? Значи, ако видите шокиран пациент од било какво потекло, освен септичен шок кој што има топла периферија, сите други шокови состојби идат со засегната периферија, значи на доперки бидат ладни, ладна периферија. Пулсот нема да биде мерлив. Ги мери, нели пулсот најчесто го мериме на радиалната артерија. Го пипаме, значи на палпација. Самата палпација на пулсот може да ни каже многу податок без разлика дали имаме монитор или не, можеме да ни даде податок во однос на колкава е крвниот притисок, затоа што е крвниот притисок многу битен за перфузијата на органите. Зашто шокот треба да се третира брзо? Затоа што настануваат дефинитивни оштетувања на органите кои ќе останат без перфузија, без кислород. Некои органи се помалку осетливи, а некои кои што се најмногу осетливи се тоа мозокот, срцето и белиот дроб. И како што кажавме, нели затоа и се вика срцево белодробно и мозочно оживување, затоа што во суштина во првиот акт ние тие органи ги спасуваме. Сите други органи имаат некаква мокна регенерација, знаеме црниот дроб, нели, бубризите може да го надминат акутната состојба и да се вратат во функција. Нови органи претрпуваат дефинитивни повреди ако не навремено се реагира, нели ако не ги одржуваме и затоа остануваат и нели секвели во натамошниот живот. Како може да помогне лице кое што не е медицински стручно во случај на политравма? Лицето може би не може многу да помогне, али но може да помогне во смисла на извлек ако се работи еве да кажеме собраќајка. Извлекувањето од колата мора да биде внимателно. Вратна кичма е секогаш засегната, значи не смее да го влечат пациентот. Значи мора да има фиксација на вратната кичма барем двајца за да го извлечат пациентот. Може да му ги подигнат нозете, ако ги подигнат, ако не се скршени, ако нема скршеници или недолните екстремитети, ќе го, нели, ќе го подобри принскиот повраток во срцето и со тоа ќе подобри ситуацијата. Може да се ослободат од облеката ако му е водена, ако е значи ладно времето, тогаш да го ослободат водената облека тоа што ќе внесе во хипотермија. Или пак додека ако е на сонце, тогаш да го тргнат од сонце, нели, да не настанат додатни повреди и секако мора да повикаат брза помош, нели, тогаш стручни лица би требале да многу малце може човек без ништо да помогне во таква ситуација. Да, но битно е на времето реагирање. Да. Професорки, ви благодарам многу за гостувањето во емисијата Здравствен код. Благодарам и на вас, баш ми беше драго.